Добро утро. Јас сум Александра Бубевска, а во утринскава општествена сцена наша гостинка е Румена Бужаровска, писателка и професорка по американска книжевност и една од 10-те најинтересни авторки во Европа, прогласена во 2016 година од Лондонскиот книжевен саем. На Лондонскиот книжевен саем. Да. Беше само тоа кажано, инаку не е саемот дека ме прогласил. Морам да на секој да го пишува таа информација, само да нададам една така дека не е баш. Добро. Да, да. Поводот е, се разбира, представата «Мојот маж», според вашата истоимена збирка раскази од 2014 година. Премиерата ја очекуваме во сабота на 15 февруари во Драмскиот театар во режија на Нела Витошевиќ. Навистина е редкост млад автор и авторка да биде македонски автор, да биде поставен во театар, тоа од времето на Горан Стефановски уште не сме го виделе. Нели, немало во меѓувреме некој македонски автор. Па како се оствари таа соработка помеѓу вас и режисерката Витошевиќ? Па да, интересно затоа што јас не сум сепак авторка на драмски текстови, се работи за мој прозен текст кој што Нела реши дека ќе го драматизира. Тоа беше нејзина идеја. Така што и мене посебно ми е драго дека се случи таа соработка, бидејќи ја имам голема почит и многу мислам голема почит према професионалноста и на Нела и со така незините успешни представи и знам како ќе изпадне представата, бидејќи ја видов на проба, дека ќе биде нешто многу интересно и верував отприлика. Кога ми рече дека сака да го прави тоа, реков супер, имам комплетна доверба во неа. Иако не е моја, јас сметам дека кога ќе напишам нешто, тоа излегува надвор. Така. И не е моја јас да решавам дали некој тоа ќе го принесе вака или така, како ќе го интерпретира. Не е моја работа, моја работа е едноставно да ги дадам само авторските права, ама во случајот со Нела имав така посебно ми беше драго да речам дека тоа се случи. Да, Нела Витошевиќ има навистина неколку исклучително сериозни и успешни представи до сега. Исто се интересни актерките, Сара Климовска, Сања Арцовска. Пет актерки се и тројца актери. Да. Сепак, самите текстови по себе се, да речеме, не да речеме, него се женски, затоа што се работи за 11 раскази во кои што жените зборуваат во прво лице, наводно за своите сопрузи, ама всушност зборат за многу други работи. Сега не се сите раскази вклучени во представата, шест има Нела избрано и така личат како колаж. Од нив, значи, актерите, сметам дека е битно тоа да го, нема од каде да го знаете, па ќе го кажам сега тука во емисија. Таа баш актерска екипа од тие пет девојки, драго ми е дека се пет жени и тројца мажи. И самата, сакав да кажам, самата представа на известен начин, мислам самиот текст на известен начин е женски. Самата екипа учествува во создавањето на текстот во представата. Значи, не се работи само за моите текстови. Земени се шест мои раскази, меѓутоа, кои што се драматизирани од страна на Нела Витошевиќ и Викторија Рангелова. Ама има една нова работа што е направена во оваа представа, тоа што Нела има решено дека ќе ја уклучи екипата во создавање на текстови кои што се инспирирани од текстовите, од расказите во «Мојот маж». Така што во рамките на има подолги како монолози, а има така некои проблесоци кои што се многу активни. Дали вие соработувате со тоа, учествувавте во тој процес? Не, јас само го видов тоа и многу го слушнав, многу бев трогната тоа што го слушнав на сцена, како беше направено. На известен начин, од една страна лични како на процесот на читање книга, кога читате нешто, многу често ќе ве однесе текстот некаде, па ќе почнете си фантазирате за нешто. Да, за друго нешто да размислувате. Ке си размислите за вас. Нешто ќе ви текне за вас некоја таква слична случка, да речеме, што ви се случило. И тоа е во представата, го имате тој процес. Некако ви се појавува приказна, па одеднаш некоја друга ви се вметнува, ама не пречи, не прекинува во смисла да го уништи текот на приказната. А другата работа што ја прави е што и покажува на извесен начин на публиката како актерите од каде ги црпат емоциите. Така што е многу интересен процес. Да. Јас сум многу горда на таа екипа што го направи тоа. Прилично трогателно е, многу убаво работат заедно. Не можам да кажам дека ниеден од нив е како главен
во представата или главна, туку сите некако вплутено соработуваат. А добро, така е впрочем и во книгата ваша, во Мојот маж. Да, повеќе гласови се. Од тој аспект интересно е, затоа што Нила успеала баш тоа да го принеса. Како збирка раскази на сцена да имата. Како збирка раскази на сцена. Добро, книгата Мојот маж ве направи регионална звезда, книжевна, што е навистина редкост. Вие сте една од најпродаваните, најчитаните писателки во Србија и во Хрватска. Книгата е издадена 2014 година. Дали сега од оваа перспектива нешто би смениле, би додале или поинаку некако ја гледате таа книга? Па, јас секако денешен аспект ги би сменила стилски многу работи во книгата, ама истовремено сум свесна дека таа е документ за тоа како било обштеството, како било во крајна линија и мојот, како јас сум пишувала. И не ми е фер да ја менувам баш. Тоа се случува и со другите мои книги од претходно, кој ќе видам како сум пишувала пред 10 години, како пишувам сега, секако има работи кои што би сакала да ги сменам. Ама не би менувала нешто. Да, добра ми е вака, некако излегла некако така, како што излегла и добра. Ова поставувањето во театар на вашите раскази, мене малку ми личи на преводите, бидејќи вашите, оваа збирка конкретно, е преведена и на хрватски, и на српски, и на словенечки, и на англиски, и на француски, унгарски, германски и подсетете ме уште... На француски не, на италијански е преведена, на германски ќе биде наскоро. Да. И тоа ми личи тој процес на некој преведување, нели, и овој процес на преведување во театарска форма, а ова пак во друг јазик. Да, со тоа што преведувањето го перцепирате интимно кога го читате, а ова е веќе јавно. И добива многу конкретна интерпретација преку ликот на глумицата или на глумецот, преку режисерските решенија. Многу е интересно да се види таков процес, што за мене бил многу интимен и не сум очекувала дека ќе биде поставен на сцена. Многу е интересно кога ќе го видите како живува. И навистина, мислам, морам нела да ја пофалам во однос на идеите и тоа како го има изведено. И драго ми е дека имаме баш режисерка која што е сега млада, актуелна. Да. И авторка во еден прилично машки културен свет. Но ми е драго дека баш ние соработуваме. Точно, вака пред десетина години или повеќе, беше популарно прашањето на уметниците, особено на писателите, да им се постави, а дали сте вие ангажиран? Сега тоа прашање е воопшто е безсмислено, бидејќи се подразбира дека секој уметник, секој автор некако би требало, особено писател, да биде обштествено ангажиран. Вие сте обштествено ангажирани, особено на темата на феминизмот и на темата на женските права. Една сте од основачките на Пич Прич, да. Каде што се раскажуваат женски приказни. Дали ова има врска со она што следно ќе го правите? Мислам дека тоа е нешто со кое што се што правам има врска со тоа. Дали некако работите ги гледам низ известна родова призма и битно ми е кога пишувам таа да е присутна и јас мислам дека веќе не можам да избегам од неа. Тоа, може би, свикам да не влегов во некоја рамка. Не, од друга страна, мислам дека таа, некој што би ја прецепирал како рамка, ми дава многу голема слобода на интерпретација и на критика ми дава. Бидејќи ни става, може да се видат и многу други проблеми во нашето општество, бидејќи суштински сите типови на дискриминација и на неправда имаат ист начин на функционирање. Така мислите, дека да. Исто функционираат сите видови на неправда. Да, имаат еден ист механизам, така што дали ќе го гледате низ аспект, не знам, на национализам, на расизам, на народова дискриминација, тие сите слично функционираат. Ја затоа мислам тоа пробувам да го тематизирам во текстовите, како тоа во моите текстови, како тоа всушност, тоест во мојата проза, како тоа функционира на интимно ниво. Така. Дали е сега во однос на книжевноста ваша, дали е рано да ве прашам што после книгата Не одам никаде, која што е ваша последна збирка раскази? Да ви кажам искрено, напишав една радиодрама во меѓувреме и напишав и сценарио едно за краток филм. Така што отидов малку во други жанрови, имам идеја за некои други
прозни текстови. Повторно си пишувам раскази, смислувам. Ама рано ми е, затоа што година дена помина од неја одам никада. Сакам малко да пробам и некои други жанрови во меѓувреме да се испробам. Секојаш има еден период во кој што преведувам пред да почнам нешто сериозно да спремам. Преведов од Иан Рид, сега ќе излезе во издание на Или или еден роман, кој што се вика се мислам да ставам крај. А романот ќе биде адаптиран на Netflix наскоро, сега мислам дека е во постпродукција, од страна на Чарли Кауфман, кој што е еден од најинтересните режисери и сценаристи. Така што, кога видов, кога запозна случајно Иан, ја прочитав книгата, реков ова мора да го преведам, затоа што ќе биде и актуелно, интересен еден така трилер хорора. И се надевам дека годинава и на Фланери О'Конор ќе преведувам раскази, на Луис Карол ја преведов Алиса во земјата на чудата и тоа ме спрема јазично за да се фатам кон нешто ново. Румена, сакав да ве прашам уште многу прашања, но немаме баш многу време. Ви благодарам многу што бевте на ова блиц гостување во утрински брифинг и ве очекуваме пак. Тоа беше Румена Бужаровска во утрински брифинг. Одиме понатаму.